na Nova godina уште еднаш со нас девели од крај. Иде валјда аудио. Иде аудио. Овој пат сме тука со Панчо. Пошто народно познат од нокаут, ама не, од ден. Добро, Панчо. Ти каде, каде коди се ова Нова година? Што ќе прави со ова Нова година? Па, ја сакав да идам до Северен пол да се договорам со Дедо Мраз дали може во 2019 да пораснам. А има една песна што можеш да ја пееш да ти помогне во тоа. Да. Како ли јас да пораснам? Се о небо, се до звезди високо, неа да ја надраснам и да речам малешка, ти си мала кукличка. Здраво, дечки. Да ве прашам едно прашање. Доколку ние организираме протест против сите протести, дали ќе ни се придружите? Да, ќе бидам во првиот борбен ред. Така, ја мислам дека тоа е прават првиот мовет за да се прекинат веќе сите протести, да направиме еден протест против протести. Може, може. Ајде. Така е. Така е. Сега. Како ќе ни биде слоган? Слоганот ќе ни биде: протест против протести, протест против протести. Само да ве прашаме нешто во врска со следната година. Првото прашање. Дали ќе конзумирате огромни количини алкохол за дочекот на новата година? Не. Значи ќе се поминете досадно. Шо по досадно, тоа боле. Точно така. Слоганот на Македонија. Идеме. Добро, се едно малце поозбилно прашање. Каде за Нова година? Куманово. Негде. Нека кафите ни дома. Нема да ти фали загадувањето од Скопје? Не, јас сум од Куманово. Ама, зато... Доводно ми е таму. Па не, и овде е многу лошо. Стари, може да си надокнадите таму, ќе запалите некој огинче повеќе. Гуми, гуми. Да. А странство нешто не, а? Па не, каде без странство, далеко е. Проте, така е, така е. Како сте, добре ли сте? Одлично, одлично, празнично расположен. Супер, супер, баш ми е мило. Каде ќе одите вие за Нова година? Дали ќе посетите некое место? Да, кај другарче дома, 12 души, 13, 14. Значи слабо со кеш годинава, а? Дали ќе конзумирате огромни количини на алкохол оваа Нова година? Па мислам дека само шумечи таблети ќе конзумирам. Значи се пред се. А значи досадно ќе се поминат. Па не, не, не. Мултивитамински. Мултивитамински ќе се поминат. Година да почнеме здраво. Проладничко е денеска, ама гледам вака убаво сте облечени. Од кој се грижи за вашиот изглед? Па, за нашиот изглед се грижи баба ми, дедо ми на пример. Да. Да, мислам дека тие. Го слушнавте овде прв пат, дечки. Да. Прв пат го слушнавте овде. Ова јакна дедо ми. Шалот од баба. Шалот? Не. Од пра баба ме сега. Што ќе му купите вие на саканиот за оваа Нова година? Ја ставим тест. Да, да, да. Љубов, прегатри, не купувам материални подароци за саканиот. Ти дали ќе потрошиш дена на некој? Да бе, ќе носам на скијање. Одличен подарок, мислам дека е прекрасен. Преромантичен. Преромантичен. А како порасна толку висок? Много моркови јадам. Добар ден, добар ден. Дали имате најновата плоча од Маријан Стојановски? Да. Во следната година, дали има нешто што би смениле во вашиот живот? Да, ќе пробам да бидам по-вокална, да искажувам што мислам. Ќе пробам да слушам кога е вокална. Но незгодно изгледа тој да прашање. Аго, дечки, фала ви многу. Извинете за замарањето. Имајте срекни празници и срекна Нова година.
Еве. А! Одличен моден детал за сите вас. Извини, девојче? Девојче? Ајде да прашам само од мички, кажи ми уште колку има останато, има уште некој број? Мички. Да, значи се продава нешто? Еј се продава. Како бе? Да. Кој го купил ова? Ценник. Баш кул. Супер, мило е. Дебелиот крај. Што сакаш оваа година од Дедо Мраз? Санка. Санка? Санка, да. Некаш нешто поознало? Па санка, санка. Да се навредам на дете. Најлон, со перници, мекора. Јас, например, сакам мир во светот. Мир во светот. Добро, ајде се да те потрзиме. Мир во светот, мир во светот. Протестанти. Протестанти. Не. Иначе ти се замаглуваат малку на очарите од ова. Можеш да го... Ого, тварно, о, тоа е? Да, од тоа е. Ова иначе новогодишна анкета, ги прашуваме луѓето, што сакаат да сменат во себе си во наредната? Да, е сега ти што... Ја едно прашање. Што би им препорачал на луѓето, што треба да направат за да се посрети наредната година? Па видете вака да ви кажам, јас сакам мир во светот. Истото го реков ја. Истото, многу би сакал да имам многу позитивна енергија и љубов на сите. Така е, кур да не ве боли, да јадете бурек и симит погача од 2019 и ништо не би смел. Глед кокав стап има позади нас, мора да го снимиш. Дојди, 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 дојди. Дојди, може како не, дојди. Ајде. Да, чекај. Чекај вака, застани, застанете еден до друг. Ето. Еле. Еве за компарација. Чекај, не, не, обратно, стој малце. Вака у средина. А бегарски си. Лекте малце. Тоа е тоа. Дали ке пееш за нова година нешто таму? Не, нема професионална оваа година. Штета. Дали ке конзумираш големи количини на алкохол? Во плане. Добар е планот. Секогаш е добар план. Што би смениле во наредната година во себе си? Во себе си. На себе си. На себе, па шало. Да, ја на пример тежината ја сменам. Барем едно 30 кило подебел, вака не иде. Да биде подебелиот крај. Најдебелиот. Барем Наско, Наско, покажи се. Како? Сврти ја камерата на кај тебе. Наско, например, треба да си ја врати килажата што ја изгуби. Така ли е? За следната година ќе ја вратам. Ќе ја вратам, видно. Да. Си правиме сами на себе интервју, иначе. Што би земал ти на саканата оваа година, за нова година? Пакетч. Многу ќе се потрошиш, да? Убаво пакетч е смислено, со ексклузивно. Да не е она како, како на, на Justin Timberlake и Andy Samberg, односно Lonely Island, во кутија. Она... Да не е такво пакетч? Ај да не откривам сега, мислам рано е. Да. Дали мислиш дека последниве неколку години да се надоврземе за протестива, нели многу протести има, ова името што ни го менјаат, нели би било боље протест на Македонија да се викаме? Да. Ама да протестираме и за тоа? Протест. Допла негација, интересно звучи. Нели? Да. Многу по-добро ќе биде. Ама да протестираме и ако ни го сменат името во протест на Македонија. Па да, може. Тоа ќе биде... Ако има гратис пити. Сендвичиња ќе набавиме, не се секире. Пиво не даваме, ние алкохол не служи. Добро, кажи ми ти, твојата желба од Дедо Мраз, која е годинава?
Не. Не. Не сум јас. Не сум јас го видел. Не. Што не ти? Јас сакам. Простирам да. За тие фондове.